Mene me zagrižuva ona izjava na gospodina Crnkovski koga reče pri oficializiranjeto na ta koalicija deka ne se složuva voopšto za ništo so gospodinot Georgijevski, освен дека сака да го сменат господинот Никола Груевски од местото премиер на Република Македонија. Тоа е сериозен проблем за македонската политика. Бидејќи да сакаш да дојдеш на власт само за да го смениш другиот, без при тоа да имаш било каква идеја или политичка платформа што ќе правиш потоа, или дали ќе има потоа, од кога условно кажано би го сменеле, значи би го сменеле овој естаблишмент и ВМРО да помане, што потоа? Како ќе продолжи таа коалиција доколку единствената точка која што ги врзува овие двајца луѓе е промената на власт? Значи немаме идеја што, немаме политичка платформа, немаме визија за развој. Мене тоа ме загрижува и сметам дека на јавноста и господинот Георгиевски и господинот Црвенковски и должат едно објаснување што мислат кога ќе освојат власт.